Турскиот ток повторно го избра Лас Вегас за претставување на своите новитети, овој пат на спортската купе лимузина со ознака T10F. Со изразени европски амбиции, вториот модел на производителот, кој има силна државна поддршка, се одликува со дизајн во духот на модерните времиња и техничка основа базирана на кросоверот T10X, кој веќе е во производство. Како и него, ќе биде понуден со три технички опции со погон на задните или сите четири тркала и два пакета батерии. Основната верзија располага со 218 коњски сили и има автономија од 350 или 600 километри, а посилната со два електромотора со вкупно 435 коњи. Со нив забрзува до 100 километри на час за 4,7 секунди, а со едно полнење ќе може да помине 530 километри. Според претставниците на компанијата, до 2030 година ќе бидат понудени уште три модели, а капацитетите за производство треба да се прошират на 175.000 возила годишно. Низ Турција веќе е воспоставена сопствена мрежа од 500 брзи полначи, а се планира и производство на батериски келии. Освојувањето на Европа треба да започне од Германија кон крајот на годинава.